Идејата да се сврти вниманието на јавноста кон едно значајно средиште на средновековната писменост и препишувачки центар на црковни книги, да се ревитализира богатиот животен импулс и сила, веќе 14 години манастирскиот комплекс Карпино кај Куманово го става во фокусот на уметничките инспирации преточени во дела кои полека но сигурно ќе го слават и 15-годишниот јубилеј. Поголем дел од сите тие дела создавани во амбиентот на манастирот во изминативе десетина години, редовно се изложувани и предвиничани, а од денес тие можат да ги погледнат и најновите уметнички дела на автори од повеќе балкански земји. Во фоајето на Виничкиот центар за култура Тошо Арсов од денес е отворена изложбата на слики од 14-тата меѓународна ликовна колонија Карпино 2016. Веќе прославивме 15 години Пивтијада или Паче и тоа помина во најдобар ред. Оваа година очекуваме исто 15-та колонија, еден мал јубилеј да прославиме и во нашите повеќе сигурно има негде над 200, 250 слики. Сигурно дека таа колонија секоја година гледаме да ја унапредиме, да ја збогатиме со разни содржини, значи, освен што сликаат, освен што се дружат, освен што разменуваат искуство, значи, и ние полека прераснуваме навистина во еден мултимедијален центар. Овој културен настан беше збогатен со музички настап на учениците од школата за гитара при оваа институција, а за посетителите изложбата ќе биде отворена до 20 февруари.